Државните на граѓани Јосип Броз Тито во саботата се собраа и го прославија јубилеот 16 години од формирањето на Кочанското здружение како самостојно. Со оваа активност тие си ги честита и новогодишните празници се посакаа здравје, среќа и успех во наредната година. Прославата се одржа во кафанчето кај градскиот пазар, каде пред ручекот сите заеднички ја слушнаа химната на Југославија и на здравје во чест на маршалот Јосип Броз Тито. Присутните најпревин ги поздрави председателот на Сдруженијето Трајче Трендов, кој го истакна задоволството од тоа што од година во година бројот на членови и симпатизери на ликот и делото на Јосип Броз Тито се зголемува. Ние, Сдруженијето на граѓани Јосип Броз Тито, формирани сме 2004-та, тоа значи дека 15 полни години, односно 16-та година почнуваме да славиме. И по тој повод е ова наше собирање да ја прославиме таа годишнина од формирањето на Сдруженијето. Па имаме, веќе повеќе имаме и млади членови, тоа не посебно радува да оставиме некој после нас да продолжи со ова убава традиција и да покажеме дека е во сите овие години ние сме доста жилави, бидејќи обстанавме во таа ситуација во која што се наоѓа и самата држава. Кочанското здружение на граѓани Јосип Броз Тито и оваа година ќе продолжат со традицијата да ги одбележуваат сите историски настани кои се поврзани со маршалот, што е и нивна единствена цел.